Данок за немажени и за неженети. Сабајле го прочитав тој и сум фасцинирана. Тоа е, условени сме, ќе мора да бараме чаре. Мислам дека е глупаво, ама тоа е. Дали е фер? Не, не, секако дека не е. Не може да се мешаме во изборот на луѓето. Сингл сум, ќе плаќам. Данок или свекрва? Данок, данок. Камо да не слушнав, сосема лудо. Како си сака душата, така да биде. Ако сакаш да бидеш сам, не поврзан за некој до крајот на твојот живот, зашо мора тоа да се притиснува на некој? Ќе плаќате данок или свекрва? Што бирате? Свекрва. Исто. Свекрва, исто, исто. Ти што ќе правиш? Ја ќе се женам, фала Богу. Ќе дадам само изјава дека побрзо ќе барам жена, друго немам. Господи, помилуј. Немам коментар, значи запрепастена сум стварно, вау. Ништо, ќе се мажиме, ќе се жениме со сила. Јеби го. Ништо, ќе си бараме женски, затоа сме дојдени тука. Го поддржувам колегата. Значи нема плаќање на даноци. Нема шанси. Јас сум влав, така да нема шанси.